Социјалдемократскиот сојуз на ниво на цела држава преку Форумот на жени ја спроведе традиционалната хуманитарна акција „Дарувај од срце“. Во Штип Форумот на жени донираше топла облека, обувки и покривки на граѓаните на кои им беше најпотребно. Со оваа донација на топла облека и обувки ќе стоплиме одреден број на фамилии, на дечиња, на социјално загрозени семејства, кои што сѐ повеќе ги има во државата. Освен соработката со Црвениот крст, оваа активност ќе ја прошириме и во неколку фамилии. Во активноста беше вклучена и Општинската организација на Црвен крст. Општинската организација на Црвен крст Штип и корисниците на социјално-хуманитарната дејност која што ја работиме, упатуваме голема благодарност до локалниот клуб на СДСМ, на жените на СДСМ од Штип и донираната облека и обувки ќе биде поделена на сите социјално загрозени семејства од нашиот град. И Општинскиот форум на жени при СДСМ Делчево се вклучи во хуманитарната акција „Дарувај од срце“. Собраните пакети денес точно напладне беа предадени на Општинската организација на Црвен крст. Со што се собра: топла облека, обувки, ќебиња. Во градовите каде Црвениот крст нема канцеларии, средствата ќе бидат донирани директно на семејствата. Се надеваме дека и оваа година оваа донација ќе стаса на вистинско место, тоест до нашите сограѓани кои имаат потреба од оваа помош. Акцијата се спроведе во сите градови во земјава во организација на општинските форуми на жени на СДСМ.